Кујната во детската градинка 23 август во Берово два дена веќе не работи. Дечињата се згрижени во градинката, ама храна се носи од дома. Ова следи по појавата на салмонела кај две дечиња и во моментот се чекаат резултатите од анализите. Градоначалникот Звонко Пекевски истакна дека нови случаи нема, а резултатите од анализите треба да бидат готови утре. Додека да излезат резултатите, кујната во градинката нема да работи. Веќе денес не работи кујната, значи дечињата се згрижуваат во детската градинка 23 август, меѓутоа кујната не работи. Известени се родителите, значи се доставува храна, сува која не е подготвена во кујната, се со цел да анализите кои се земани во текот на вчерашниот вонреден инспекциски надзор, а кои треба 48 часа да бидат потврдени како резултат, значи, така да преземени се сите мерки, се чека, тече периодот потребен за, значи, излегување на анализите и верувам дека надлежните институции во предвидениот рок од 48 часа после нивното земање ќе излезат со официјален одговор и тогаш можеме ние да се произнесеме конечно кој е причината и од каде. Меѓутоа, најбитно е, најважно е дека нема нови дечиња. Пекевски во телефонски разговор за Мнет телевизија вели дека откако ќе излезат резултатите од анализите ќе се знае чива е одговорноста и од каде е појавата на салмонела кај двете дечиња. Согласно тоа, ќе се знае каква одговорност ќе се преземе. Има некој намалување, меѓутоа тоа е заради овие вирусни инфекции кои, нели, постојано во периодов ги има, не можеме да заклучиме дали има намалување врз основа на она што веќе е актуелно овие два дена во Берово и присуството на бактеријата салмонела кај две дечиња. Најдобро е да излезат прво резултатите за да можеме да разговараме дали е одговорност на детската градинка, ако не, тогаш нека се бара причина од кај друг. Доколку е во рамките на детската градинка, значи верувам дека во текот на утрешен ден ќе се закаже, јас претпочитам да биде и совет на родители и истовремено управен одбор, за да потоа таа информација на седница која се закажува на 7.2, значи, да биде разгледана и на сама седница на Советот на општина Берово. Сомнежите за салмонела се појавија вчера откако кај дел од децата имаше симптоми како повраќање, диареја и покачена телесна температура. Од Кочанскиот центар за јавно здравје направија контрола, при што се очекуваат резултатите од направените анализи во детската градинка.